пет претстави, од кои четири во официјална конкуренција, се дел од овогодишното издание на Интернационалниот фестивал на античка драма Стоби. Фестивалот и оваа година се одржува во античкиот град Стоби, и тоа од 19 до 26 јули. Членовите на истоименото здружение велат дека публиката секогаш била побројна кога гостува претстава од земја чиј јазик е разбирлив за нас. Веќе 5 години го следиме пулсот на публиката, да видиме што е тоа што ги интересира и што ќе ги намами да дојдат во Стоби. Секогаш најпримамлив производ за во Стоби е претстава која што се базира на античка претстава која што се базира на музика и на танц. Значи, тоа е нешто кое што остава овака најсилен печаток, освен, нели, овие нараторските претставите кои што се полни со говорно дејствие. Исто, опипувајќи го пулсот на публиката, сваќам дека многу им е поблиско и попримамливо да гледаат претстави на сличен јазик или на јазик кој што го разбираат. 13-тото издание на фестивалот ќе го отвори претставата „Војникот фалбаџија“ на Турскиот театар од Скопје. На програмата се најдоа и претставите „Многу врева за ништо“ на театар Комедија, „Медеа“ на Театарот за музика и танц од Казахстан, како и претставата „Федра“ на македонска независна продукција. „Федра“, според организаторот, е претстава наменета за малубројна публика, па затоа во една вечер, на 21 јули, истата ќе се игра во два термина. Се доделуваат, како и сите години претходно, четири официјални награди: награда Гран При за најдобра претстава на фестивалот, награда за најдобра режија, награда за најдобра машка и најдобра женска улога. Ние сме кажале уште пред доста години дека која и македонска претстава да работи претстава на античка тема, ние ќе ја испочитуваме, па макар и да жртвуваме некоја странска претстава. Но пред месец дена, кај што и практично веќе беше доцна да донесеме други странски претстави, Македонскиот народен театар со „Електра“ ја откажа својата закажана премиера пред летото. Практично тие нивната премиера ќе мора да ја направат во септември. И театарот Комедија, кој што пред да почне да ја работи претставата „Лисистрата“ на Наташа Поплавска, исто така и тие одложија својата премиера поради програмски причини, ја одложија за септември. Актерката од Велешки театар Кети Борисовска, актерот Драган Спасов Дац од Драмски театар и музичарот Венко Серафимовски, кој често работи и театарска музика, се тројцата членови на жири комисијата на фестивалот. Влезниците и оваа година ја задржуваат цената од 50 денари, а превозот, како и секоја година, за љубителите на театарската уметност е обезбеден и бесплатен, а автобусите поаѓаат од центарот на градот.